Колку жените денес се со исти права како и мажите? На меѓународниот ден на жената и неговото празнување, речиси еден век, се поставува прашањето колку жените успеале борејки се да ги добијат правата кои ги заслужуваат. Се вработуваат ли на раководни функции и имаат ли право на економски и социјален статус идентичен како и мажите? Прашавме на терен денес во општина Штип. Ангетираните граѓани согласни дека за разлика од претходно, работите се доста променети, а равноправноста кај жените е многу голема за разлика од минатото. Па сега повише имат жените права. Едно време понема, а сега имат право. Имат право жените. Само не е те денеска празнико, не е. Неја треба да биде реално и за мажа и за жената. Иста работа работат и жената и мажа. Жените со поделено мислење кога се во прашање нивните права. Едни велат дека има равноправност, а други дека се уште жените ги немаат своите права. Но сепак сите работат на различни места, а ги има и во јавната администрација. Па има некои вработени, некои нема вработени. Зависи. Некој учил и работи на обично работно место. Иако има напредок во равноправноста, жените се уште се соочуваат со безброј бариери и родова дискриминација. Повеќето сметаат дека еднаквите права на мажот и жената се клучни за унапредување на мирот, одржливата демократија и економскиот развој.